Пат на здравствениот систем во земјава утрово предизвика новиот начин на електронско издавање на рецепти. Аптеките ги враќале пациентите и не им издавале лекови поради неусогласеност на софтверот со системот на фондот. Стотици незадоволни пациенти во Велес утрово реагирале во здружењето на приватни лекари. Оттаму апелираат за поголема трпеливост и кај лекарите и кај пациентите. Предлагаат летово новиот електронски систем да биде пилот проект, се додека не се усогласат сите чинители во здравството. Значи, апел за разбирање за аптеките да издаваат лекови и покрај тоа што нема кодови на рецептите, апел до пациентите да бидат трпеливи кога треба матичниот доктор да добие генерирано бројче од целиот систем кој што во моментот се уште не е стабилен, и нормално, нели, апел до здравството кое што креира здравствена политика до институциите за разбирањето за нашите технички проблеми. За да се надмине проблемот во новиот здравствен систем, потребно е техничко упатство и обука за матичните лекари, сметаат од Десновското здружение. Во летниот период, секој матичен доктор да го помине заедно со контролорите од фондот, секој во својот град, да се заедно со техничкото упатство, кое што на вистина е многу необходно, за да унифицираме работата во Република Македонија со нова настанатата ситуација. Од здружението сметаат дека матичните лекари треба да продолжат да работат по старо, а аптеките да издаваат лекови на старите рецепти, за да се врати во нормала целокупниот здравствен систем. Лажна бајачка успеала да измами 24-годишна велешанка. На 27 април дошла кај неј за дома и рекла дека гледа на икони и може да ја отстрани црна магија. Жената поверувала и за ритуалот и дала 500 денари, мобилен телефон и алишта за деца. Но измамата тука не завршила. Наредниот ден бајачката повторно се вратила со објаснување дека магијата е многу силна и мора да забае на златен предмет за да ја оттргне. Жената немала злато дома, па отишла кај соседката и дала златна огрлица. Лажната бајачка ја земала со себе и ја продала во златара за 7000 денари. Откако се посомневала, оштетената велешанка пријавила во полиција. Против бајачката С.А. на возраст од 32 години, СВР Велес поднесе кривична пријава за сторено дело измама. Ја осомничат дека нанела материјална штета од 30.000 денари. Осумнаесетгодишно момче од село Горно Јаболчиште загина вчера од струен удар. Несреќата се случила вчера вечер околу 20 часот додека момчето се капело во купатилото. Струен удар го усмртило на лице место. Од МВР соопштуваат дека неисправната електрична инсталација била причина за смртта на момчето, а најверојатно струениот удар бил предизвикан од бојлерот. Телото на момчето е предадено на обдукција. Започна реконструкцијата на гимназијата во Велес. Работници од фирмата изведувач се на терен, работат забрзано, затоа што наместо за 90 дена колку што имаат рок, првата фаза од реконструкцијата сакаа да ја завршат за околу 30. Во таа временска рамка предвидено е комплетно да се заменат сите прозорци и да се постави нов покрив. Па градежните работи се започнати од минатата недела. Со полна пареа се работи, негде до крајов на месецот, значи негде до 30 од овој месец, би било комплетно заменет прозорите на сите ламели и би бил комплетно заменет, односно монтиран новиот кров, кој што е од првата фаза за реконструкција на ово училиште. По договор ние имаме 90 дена рок на изведба, но ќе се завршат работите до крајот на овој месец. Целосна реконструкција на училиштето е потребна, смета директорот Сашко Андреевски. Зградата во која досега се работеше беше во лоша состојба. Многу средства се трошат, посебно во зимските месеци, за затоплување поради слабата енергетска ефикасност на објектот. Сега тие проблеми ќе бидат надминати. Апсолутно дека е потребна реконструкција, затоа што 70 години, колку што гимназијата работи во оваа зграда, не е ставено ниту камче ново. Ние многу вложуваме во енергетска ефикасност, знаеме што значи тоа, и овој офат што го замисли Општина Велес заедно со градоначалникот во соработка со Министерството, ќе значи многу не само за гимназијата, туку и за Општината. На градилиштето денес ке се појави и градоначалникот Чадиев.
лично се увери како се одвиваат работите за начинот на реновирање, за роковите, за градбата. Ова е уште еден доказ за она дека дел од она програмата што го ветивме, што е многу значено за нас, тоа е образованието на нашите деца, нивниот комодитет и нивната сигурност го остваруваме. Моментално овој дел чини 13 милиона денари, остатокот согласно или објавениот тендер. Во текот на летото, освен гимназијата, се очекува да отпочне реконструкција и на основното училиште Свети Кирил и Методи. Девет издавачки кути учествуваат на традиционалниот летен сајам на книгата. Почна денеска, ќе трае до сабота. Љубителите на пишаниот збор, најновите дела можат да ги купат во медиотеката на градската библиотека. Ја користам прилика да ги поканам сите граѓани на општина Велес да повелат во просторите на локалната библиотека Гоце Долчев да ги погледат нашите гости, значи издавачките куќи кои што за оваа прилика ни се гости во библиотеката. Можеме да се пофалиме со навистина квалитетна понуда од навистина квалитетни издавачки куќи и сметам дека оваа традиција, како и летниот така и зимскиот сајам на книгата, ќе биде нешто случување кое што ќе трае уште долго време. Сајамот се отвори со промоција на книга. Велешанецот Миле Костов го промовираше своето најново дело «Мисија». Вели дека во книгата се пренесени случаи од секојдневието и љубовта кон жената. Задоволен е од интересот. Вели дека досега продал повеќе од 500 примероци. Жаровски е спекулативна фикција, а внатре е испреплетена авантура, љубовна приказна и шпионски трилер. Инспирацијата од животот. Значи, нема нешто... Треба нешто да доживееш, па за да можеш да го, да го напишеш. Преку романот се гледа неговиот бекграунд како автор. Значи, се гледа дека тој има една поголем опус на дела кои што говорат за тоа дека тој воопшто не е почетник во оваа сфера, дека тој воопшто не е автор на кој што писателството му е нешто ново или нешто што допрво треба да го развива. Од локалната библиотека очекуваат голем интерес за летниот сајм. Инаку, според понудата на издавачките куќи, може да се најдат повеќе светски наслови, стручна литература, речници и книги за деца. Десетото издание на Интернационалниот фолклорен фестивал Велес 2013 го прогласувам за отворен. Вкупно 18 ансамбли и културно-уметнички друштва по 9 од странство и домашни настапија на јубилејното 10-то издание на Интернационалниот фолклорен фестивал Велес 2013-та. Околу 1000 учесници го презентираа фолклорот, обичаите и традицијата на својот крај. Петте фестивалски вечери ги проследија над 7500 граѓани. На 10-тиот фестивал нова сцена настапија околу 1000 учесници од 18 фолклорни ансамбли. Тоа значи постигнавме високи норми на бројност и на квалитет на фестивал. Пред нас за следната година престои задача да го задржиме ова ниво и да го зголемиме, ако е возможно. Интернационалниот фолклорен фестивал според бројките е една од неуспешните манифестации кои се одржуваат во општина Велес. Организаторите се задоволни, велат дека ги надминале очекувањата. Радува фактот дека задоволство има и кај учесниците, затоа проявуваат интерес повторно да бидат дел од оваа манифестација. Публиката да ги понудиме недобрите ансамбли од странство, да ги направиме фестивалот богат, празничен и најубав до себе, како што му деликува на големиот 10 годишен јубилеј. Се надевам успеавме, предам многу задоволство на лицата и на гостите на публиката. Организаторите на фестивалот велат дека наскоро ќе ги сумираат резултатите и веднаш потоа се започнат со планови за наредното издание. Еден дупнат чамец, неповолен ветер, висок водостој. Ова ја одбележа годинешната вардарска регата Гемиджии. Тргна во четвртокот од Велес, вчера пристигна во Гевгелија. Од организационниот одбор велат дека и покрај сите предизвици, регатата завршила успешно и речиси без проблеми стигнала до целта. Им посакувам на сите им учесници кои оваа година пловиат да пловат и до година да ја продолжиме оваа манифестација, затоа што оваа манифестација треба да преросне во манифестација која ќе обележи Македонија, па ќе видиме понатака и преку граница да поминеме. 80 луѓе со гумени чамци и дрвен сплав 4 дена пловеа по реката Вардар.
Меѓу нив и 90 годишниот доктор Никола Стојанов. До сега учествувал неколку пати, но вели дека секоја година е нов предизвик. А јасно се знае оваква малку дива река, дека имаше и малку некои не незгоди, него да речеме пречки кои треба да ги поминиш, да најдеш место кај ќе поминиш. Прв пат годинава своја екипа имаше и воената полиција. Учесниците велат дека регатата им помогнала да совладаат нови вештини. Велат дека стекнатото искуство ќе им служи во нивната професионална работа. Научиме многу работи, многу работи. Веслање пред се дружбата беше во прв план, али најголем печаток поминување и од тие брзаци, сулини што ги викаме, тоа е пред се. Значи да се совладаат, мислам дека и сега последната препрека добро ја поминавме. Најголем проблем имаше на вивачката група Гемиджи. Уште на стартот се дупна нивниот чамец. Дел од посадата пропадна во водата. Адреналинот беше на највисоко ниво. На почетокот со мал хендикеп и со мали проблеми, но не по наша вина, заради маркацијата на некој од кајакарите. Така ни се случи еден мал инцидент, но мислам дека бевме најупорната посада и еве со една комора помалку стасавме до Гевгелија на наше најголемо задоволство. Значи без средната главната комора тоа беше катастрофа. Но сепак упорноста и желбата за да стасаме до целта не не спречи. Делот предвидениот пат го помине и градоначалникот на Велес. Со дрвениот сплав тргна од Велес, а на него беше и на последната етапа пред целта во Гевгелија. Овде го пречека неговиот колега. Задоволството е исклучително. Се доживува само кога си на сплавот. Од страна може само да се гледа. Следната година ќе се договориме, последната делница заедно да бидеме на сплавот со колегата. Градоначалник и задоволство. Вардарската регата Гемиджи се одржува по 15-ти пат. Со неа се чува споменот за велешките трговци кои својата роба ја превезувале со Гемиджи до Солунскиот пазар. Манифестацијата подсетува и за херојските дела на велешките Гемиджи. Годинава се одбележа 110 годишнината од солунските атентати.